Добар ден, почитувани гледачи. Велат, чудни се животните патишта и не знаеш каде ќе те одведат. Во денешен гостин по професија режисер, а сега актуелен шеф на кабинет на градоначалникот на Обштина Охрид, господинот Јован Стојановски. Мој денешен гостин на моје задоволство, Илија Пиперковски. Добре дојде во Лупа и во Тавама за прв пат со оваа функција. Добре, најдов и благодарам на поканата. И се надевам дека овој изненадување во теков на годниве, додека мандатот на градоначалникот Стојановски го продам пред Охријан и ќе придонесам за многу подобри работи да се случат во Охрид. Илија, нашиот последен разговор беше на теми кои што се отвараат примарна професија, значи како режисер, еве сега шеф на кабинет на градоначалникот. На наше задоволство, на вистина, еден нов ветар дува во локалната и во општината со самото доаѓање на новиот тим. Како се случи тоа? Навистина ме интересира еве и мене, сигурно и гледачите. Од каде дојде до таа соработка и да станеш некој, да речам, канцелариски човек? Па склоп на околности, и јас бев изненаден. Пред се, додека беше и кампањата и пред кампањата, Јован како градоначалник едноставно ме повика да бидам дел од неговиот тим, од неговата екипа која ќе работи за локалните избори. Да не биде и ајде да не бидам и лажно скромен, да, години се спрема во однос на работа на кампањи, сум професор на Македонскиот институт за медиуми каде што предавам на постдипломски, на кој на постдипломците ги учам што значи во добро и во лошо да му менаџираш на некоја кампања, без разлика да станува збор за некоја државна институција, познато лице, во добро и во лошо, денес на интернет кога се е дигитално, да го заштитиш или да го промовираш, да го ставиш во светло и сите останати работи кои се пропратни во однос на самиот пиар. Друга работа, изминативе 4-5 години, му ги посветив на Охрид, кога сум вратен и со студии, и со сите работи од Романија. Некако се спремав, дали со документарниот филм учев континуитет на живот во Охрид, како се развивал, кога се градело, по што е значајно секоја епоха. Во исто време, го спремав и играниот филм во однос на тоа Охрид да го представам како еден град кој ги нуди сите услови за снимање овдека, да се развие и таа индустрија. И сите овие 4 години, 5 години додека ги спремав овие две работи, и учев и во добро и во лошо што значи да живееш во еден град кој ги има потенцијалите како Охрид. И сакам да ви напоменам дека на еден начин и се спремав сами од себе си, во смисол Охрид на дланка, да ги знаеш од А до Ш, од почеток, од праисторија до денес работиве, како се одвивали како континуитет. А тоа што влегов во кампања беше само за сликање и снимање. Преку НОК станав и шеф на кампања, требаше и организација, на еден начин да се отворат работиве, да биде попристапни до граѓаните, да се знаат работиве. Пред се тоа моје искуство што сум го работил во теков на годиниве и како режисер ми овозможија да бидам и многу покорисен во однос на таа сама кампања и да ги постигнеме тие резултати кои сме ги зацртали на почетокот. Не сакам да кажувам нешто поинаку. Не бев спремен на еден начин, во смисол бев изненаден дека и со самата победа, а и со самиот разговор со градоначалник, кога ми рече, или од денеска си дел од мојот кабинет, продолжуваме понатаму, па морам до сегашниот живот како режисер да го вклопам во новите процеси кои ги се одвиваат. Во исто време и учам многу работи, пред се закони, процедури, на кој начин може да се изведат работиве. Знаете, луѓе често велат, а да дојдам на власт, ќе ги средам работиве. И не е така. Многу се покомплицирани работиве.
И ова... Добро, тоа е може би поидовна точка за нешто да можеш да средиш, ама не оди тоа така лесно и така брзо, како што мислиме и се надеваме. Многу потешко е. Не само што е многу потешко, туку и ангажманот, односи со луѓе, начин за да се излезе во пресрет на сите барања се многу позахтевни и многу покомплицирани, отколку да ја имаш само едната страна од претходно да ја гледаш. Да, си има свој ангажман и свој предизвици, адреналинот секој ден е присутен, но од друга страна, знаете, живе во еден многу по, да не речам по затворен свет, ама повеќе би рекол, со поинакви теми на размислување. Дали... Каде што имаш и повеќе може би слобода малку, значи твојата имагинација да дојде до израз и сето тоа е веќе нешто реално. Значи много се реално. Соочуваш со реални проблеми, реални ситуации, реални потреби на граѓаните, реален живот. Не е ова филм. Значи, сите сме во некој филм, сите сме во некој животен филм, но ова е навистина реалност каде што треба да се решаваат проблемите. Слушајките вака внимателно се навраќам месеци наназад, значи месец октомври, кога беше самата кампања, кога беше се она што се случуваше пред изборите, па и самите избори, па и победата, па после тоа. Се трудевте да воведите некои новини во водењето на кампањата. Кампања од отворен тип, транспарентна, поблиску до граѓаните, што им замерува на припадниците од СДСМ порано, како една од најголемите грешки кога беа одалечени од народот и така натаму. Најверојатно тоа го сватија и затоа и го поправија при овие избори. На крајот дојдете тоа што дојде, резултат на сето тоа што беше сработено, а беше сработено, се гледаше. Значи, имавте ли некој концепт за кампањата или... Сигурно имавте некој генерален концепт, но и идеите ви се раѓа, предпоставувам, така и секојдневно, гледајќи што се случува на терен. Да, затоа ви го напоменав моментов дека на еден начин несвесно сум се спремал со текот на годиниве. Сум учел, сум размислувал концепти, идеи. Пак, што ви го напоменав и пред малку, дека ај кога ќе дојдеш на власт, мислиш дека ќе ги средиш работи, само дај ми 5 минути, ама не е така. Знаете, цело време правите како да му излезете во пресрет на граѓаните, кои работи сакаат граѓаните да бидат средени како проблеми. И да, нормално има концепт на кој начин ќе се развива цела таа кампања, на кој начин сакаме да бидеме отворени. Знаете, денеска во дигитално време се што си кажал останува. И таа отвореност, таа отчетност на која и ден денес, и после 4 години, и после 8 години, доколку дојде и до втор мандат, ќе бидиме. Значи, не можеш да лажиш на нешто што е снимано. Си ветил, си кажал, ова и ова ќе го средам, ова и ова ќе го направам. Ке се повикаат граѓаните на тоа. Па нормално ќе се повикаат. А ние медиумите тука сме за да подсетиме. Се разбира. Ги прифаќа ли твоите, лично твоите идеи, а и воопшто идеите на тимот? Значи, можеш ти да имаш многу идеи, да ги презентираш пред останатите, но да не бидат прифатени. Имаше ли некакви тука обструкции, имаше ли негодувања, имаше ли, не знам, креирање на различни мислења или препуштено ти беше тебе како едно стручно лице на кое што му се дала доверба се тоа да го организира. За кампања? За кампањата, па аналогно на тоа се надоврзуваме сега и на сегашниот мандат и функција. Градоначалникот професор доктор Јован Стојановски, по професија е професор по маркетинг, јас како режисер цело време во кампања. И како тандем, уште од прв ден, не можам ова да го кажам дека е поинаку, затоа што така и беше, некако се најдовме на исти начин, на исти принцип, на во однос на тоа како сакаме да ги кажеме работиве. И да, имаше тука и дилеми на кој начин сакаме пристапов да го направиме, на кој начин идеи ве сакаме да кажеме, како да зборуваме и со граѓаните, на кој начин и да реагираме на пресконференции. И мислам дека и добро си се разбравме и затоа почнавме да функционираме во исти континуитет. Значи немаме некакви си дилеми сега во однос на тоа каков пристап сме имале тогаш и секолку сме поразлични. Исти е континуитетот, само обемот на работа е многу поголем денеска. Која е вашата основна девиза во водењето тогаш на кампањата, а сега на локалната самуправа? Значи, покрај тоа што треба да сте транспарентни, отчетни, што друго е она, мисла водилка, што секојдневно си ја повторувате во себе? Дека има многу работи кои треба да се средат.
И? Дали е започнато од некаде? Много. Знаете, за да се сврти таркалото и да почне да го да врти без прекин, потребна е многу голема припрема, многу голема сила, таркалото е многу големо. Охрид не е обичен град. Охрид е центар на многу збиднувања, на многу настани, на долг континуитет на живот. Ние времето го броиме во години, во месеци, во часови, Охрид. Еве, веќе половина година од мандатот на Стојановски помина. Значи, да. Брзо лета времето и 4 лета. Години многу брзо ќе помина, само да сме здрави и живи. Да сме здрави и живи. Охрид како град, времето го брои во векови. И ние сме минливи сите на овој свет. Колку можеме подобро да имаме подостоенствен живот со многу посредени работи, толку поголема сатисфакција на било кој кој се наоѓа на ваква позиција, да ги среди сите за тие работи. Да не заборавам дека сме многу задолжена општина, која тешко може да ги сервисира некои работи, но се трудиме, за многу работи се трудиме. Знаете, кога планираш некои работи, ево, пред секако, кога го слушам градоначалникот, кога зборува за долгорочен план. Не сите работи се случуваат најанаш. Например, влезовите во градов 20 и нешто години биле такви. Не може Јован како градоначалник он ма најанаш во 6 месеци да ги среди. Мора да има стратегија, мора да има план. Но на кој начин ќе се одвиваат сите тие процедури? Имаш закон, имаш регулативи, имаш многу министерства врзани во Охрид. Е посебен град. Не е како во шаблон со сите други работи. И тука мора да има некој си баланс меѓу сите тие институции за да се дојда до градежни дозволи, до дозволи од Министерство за да се покренат некои работи. И сакам да ви кажам дека во исто време, колку време проблемот се креирал, толку време му е потребно да се одглави тој проблем. Немој, тоа е малку дестимулирачко. Е, дестимулирачко. Се креирале проблемите десетици години на нас, за да не чекаме толку за да се решават. Ние немаме магично стапче најанаш да речеме дека сме магионичари, дека ќе ги решиме сите проблеми. Мислам дека можат луѓето, граѓаните еве на нашата општина да проценат и преценат дека нешто се случува. И тоа знаат да го наградат или пак ако не, да од друга страна да го искритикуваат и да го казнат на некој начин, условно кажано. Значи, доволно и да се започне нешто, што, како што велиш, да почне тркалото да се движи. И тоа е некоја сатисфакција за граѓаните кои што го дале својот глас, ете токму за ова постава на локалната самуправа. Мислам дека и тие реално знаат дека не може нешто преку ноќ да се реши, но дека се залагате, дека нешто се прави, дека се слуша нивниот глас. Затоа што многу често кога ќе дојде некој на власт заборава се она што ветувал или се она што било проблем или дека некојаш било другата страна. Сакам да те прашам искрено вака. Си се сочувал ли со коментари од типот Илија па и ти беше од другава страна, ти се бунеше за тоа, тебе ти пречеше тоа, па сега еве види што можеш да направиш, таму си. Па да, се сочувам секојдневно. И како тоа го примаш, како реагираш на тоа и што правиш? Нормално, се трудам да излезам во пресрет на сите можни барања. Без разлика колку се големи или колку се мали. Секој си го гледа своето место. Секој гледа на свој начин да си ги заврши работите. Колку што можеме ги гледаме да ги завршиме работите. Но за да завршиш некоја работа, потребна ти е и стратегија. Знаете, доста... Ја имаме ли? Па тоа сакам да ви го образложам. Некои работи од претходната локална самоуправа се почнати, на пример како стратегијата за туризам која ние ја продолживме. Стратегијата за туризам се работи заедно со Швајцарската амбасада, посебно во однос на тоа што значи туризмот во Охрид, каков туризам треба да биде, да имаме. И за таа една стратегија која се работи, не знам, неколку години и се надевам дека за брзо ќе дојде до едно финално решение. Ама не е само стратегијата за туризам. Тука имаш и стратегија сообраќајна. Каков не е сообраќајот во Охрид? Колку катни гаражи да изгради? Еве сега деновиве е тоа актуелно. Знам, да. знам. Толку за тоа се зборува најмногу. И сообраќајната студија веќе ни е при крај. Да, ако ја правиме некоја сообраќајна студија, тоа сакам да ви го кажам во однос на отвореноста, отчетноста и пред се слушањето на граѓанинот.
секој од нас живее во некоја локација, во некоја урбана заедница каде што се сочува со, не знам, секакви проблеми, секакви проблеми. И на секој тој му актуелен неговиот, да, најтежок. И сега кога сакаме да донесеме некоја одлука, пред се правиме јавни дебати. Секој да си го каже своето мислење. На кој начин сака и ги слушаме предлозите. Најбитното ни е слушањето, зборувањето на граѓаните. Кој какви предлози има? Ние сме тука за да ги извршиме сите работи. Не поинако да биде. Јас можам да зборувам сега како е. За предходно, но не сум ни, како да ви кажам, не сум се занимавал со таа проблематика. Можам да зборувам за сега времето. Во исто време правиме и стратегија за спорт. Во исто време правиме стратегии за сите можни работи кои се врзани со самото функционирање на општината. Да знаеме каде одиме, кој е приоритетот. Тогаш е многу полесно и резултатите се многу и многу по-добри. Битна работа. Да. Пред се што го слушаме мислењето на граѓаните, во исто време и луѓе кои се експерти во самата област. Луѓе кои го посветиле својот животен работен век на таа проблематика, без разлика дали е сообраќајната студија или стратегијата за спорт, луѓе кои се етаблирани во општеството, луѓе кои постигнаа резултати, тие си го кажуваат своето мислење, кои би биле најдобрите чекори за да се направи една добра стратегија. И тие се работиве кои, не знам, во оваа прва година треба да ги развиеме за 3 години од сега да имаат и резултати и граѓаните да го кажат својот фидбек. Така. Како ти изгледа еден работен ден? Како е организиран еве некоја сигурно генерална шема има, иако докрај не може да се предвиди. Нешто слично и вашата работа на нашата, значи ние докрај никогаш не можеме да го предвидиме работниот ден затоа што работите се одвиваат така во лет. Како изгледа еден твој работен ден? Се среќавате секојдневно предпоставувам со градоначалникот, се договарате кои се обврските, агендата, а дали ти имаш директна врска и со оделението за односи со јавност? Значи, тука треба координација. Да. Што да се сработи, кои информации да се дадат, што ние бараме, еве, новинарите од вас, како информација и така натаму. Како тоа се циркулира, затоа што многу пати ние, барајки информација што побрзо, знаеме да изреагираме. Или, ајде. Кажи таму каде што треба побара, јави се, полесно ти ќе стигнеш сигурно до институциите и оние надлежни кои што се, дали се на централно или на локално ниво. Како се тоа функционира за гледачите кои што немаат можност да дзирнат во општината, во локалната, што се случува? Ај вака, првен ви кажам дека првин ми е чест и кој особено задоволство да работам за градоначал. Пред се загроначен како Јован Стојановски. Бидејќи е многу отворен човек, многу разбран човек, со позитивна енергија, има визија и многу полесно. Многу полесно и да направиш агенда. Ево, например, понеделнички го земјам како ден, пазарен ден, каде што се планираат сите работи, и така и почнува првиот ден, со пијање кафе. Во текот на изминатата недела стигнале покани, а стигнале барање за средба, па се прави еден распоред во текот на неделава како би се направил тој план, кога тие агенди и активности би се случили, во колку часот. И плюс тие акутни работи, кога се потребни информации, гледаме во најбрзо можно време да ги сервисираме, да бидат точни, прецизни, да не бидат само една проформа дека во рамките на законот и регулативата сме кажале некои работи. Гледаме да бидеме колку што можно попрецизни. Пак ќе го напоменам дека Охрид не е ниту еден друг град, туку е центар на многу збиднувања, каде што секој сака нешто да направи. И гледаме да бидеме сервис не само, не знам, за музичките настани, било кој настан кој се случува одека, туку и за сите луѓе кои сака нешто да направат во Охрид. Без разлика дали од страна на некој министерство дошле гости, па треба се видат со градоначалникот, да видиме на кој начин ќе изведиме таа агенда, да биде домакински. Знаете, ние сме домакински град, во кој сите луѓе се добре дојдени. И гледаме да излеземе во пресрет на сите можни барања, за да ги завршиме. Знаете, најнаш се отворивме.
во смисъл сите луѓе гледаат од личниот аспект колку побрзо да му се завршат работите. И е стварно голем предизвик кога ќе почне понеделник, како ќе се одвива цела недела, колку ќе бидеме и ние трпеливи, колку ќе можеме да излеземе побрзо во пресек на еден куп работи. Многу често сликам. Да, како режисер ми е и работа, и сум учел и камера. Ама толку брзо минуваат моментите, толку брзо и паралелно се случуваат многу работи, што по некој пат и заборава. Затоа цело времено сам дефтер со мене, сликам, правам, само за да бидам колку што можам попрецизен во однос на организација. Нигде да нема пропуст. Дали ќе биде тоа... Ти успева тоа или? Па успева, главно, многу сум задоволен, можам да ви се пофалям за таа работа. Да, нормално, имаме грешки, сите сме луѓе. Бидејќи паралелно се случуваат многу настани, многу протоколи, види се со овај, види се со овај, излези му пресред на овај, ај види ги овај работе. Лесно се снајде во ова улога или ти требаше време на адаптација, затоа што предходно не си работел ништо слично? Не дека не сум работел слично. Видите, кога работам како режисер на... Може би во друга бранша, да. Каде што нема политика, каде што сепак ова е и... Се работи за менаджирање на човекови ресурси пред се. Јас како режисер, за да ви кажам една емоција, морам да му ја објаснам на еден глумец, тој да ја сфати, да ја голтне, да ја доживе и да ја пренесе вие како публика да ја сфатите и да го доживеете филмот. Исто се случува. Значи, пак не доживуваш како публика? Не како публика. Неко? Знаете кога? Има два типови на филмови. Она технократски го гледаш, само филмов и окей, заврши филмов, не го мислиш проблемов после, туку тие режисеров ти ја затворил приказната. И има еден друг начин, кога веќе имаш интеракција. Да, филмот, во текот на филмот се поставиле прашања, ама не сите се одговориле. Кога ќе заврши филмот, можеш и да го мислиш понатаму. И цело време имаш интеракција. На некако, знаеш што, обремените од проблемите на секојдневието, граѓаниве се почесто сакаме да гледаме филмови за кои што пота нема да размислуваме. Бидејки... Го затвараме и толку. Да, бидејќи... Дали тоа се случува? Да, дали се случува тоа и во реалноста? Не. Во ситуацији веку со кои што ти се соочуваш во општината? Па и вие сами рековте дека ние се соочуваме денеска со реални проблеми. Реални проблеми кои се суштински и живо значат. Дали е за канализација, дали е за, не знам, асфалтирање нов пат кој не се асфалтирал, дали ај кеот, да го земиме како пример. От кога не бил среден кеот? Колку години? Некој ми спомнува... Од времето на пашата, са колку години се во прашање? Не, од времето на Тито. На Тито. Па, од тогаш не е искорнет асфалтот. Добро, ти многу далеку се забрати. Може би на суштинско уредување на кеот, да. Се откорпна, се ископа, се постави нов асфалт. Ова е прва фаза. Следува втора фаза, кога ќе се види и самиот кеј. Колку години се сменат тие бекатон точки? Денеска имаме проблем. Кога ќе дувне северен ветар стрмец, знаеме што се случува, знаеме каде мава бранот, знаеме колку ископано пристаништето. И сега се прави една студија. Како да го заштитиме сето тоа? Некој предходно не размислувал за ова, не знам, не можам да кажам, ама ево сега ние го работиме тоа. Може би го размислувал, но сега е време на ова локална самоуправа таа да направи нешто конкретно и да... Знаете, има многу проблеми. Вака, јас не се жалам, гледам предизвик. Предизвик затоа што тука живееме, треба да се средат работи. Па од некаде треба и некој треба да почне. Значи, не треба само да се повикуваме на она што не е направено, туку да се зафатиме за работи, да го направиме тоа што не е направено. Јас сум работник. И како режисер, ама и се знам и сами од себе си дека не сакам џабе да седам. Да, сум вклучен во многу проекти во исто време, кои паралелно се одвиваат, ама знам кој е финалниот бенефит на цела работа. И со најголемо задоволство го правам. Тоа не можам да речам дека проблем е, леле, како... А цело време има решение. За многу работи има решение. Само човек... Треба да се сака? Најде, да. Дали сака? Не дека не може. Се наоѓа начини. Колку човек има волја да ги среди работи, толку и побрзо ќе се средат. Барем
тоа е моето мото и мотото на градоначалникот. Колку и да сме нервозни на напнати дека денов бил со многу активности, многу луѓе бараат, секој доаѓа со емоција. Дека тоа е личната работа која треба да се среди. Ама никогаш не се откажуваме, никогаш не велиме не ова сега. Да, ќе го средиме, само имајте трпение. Толку бараме. Некојаш граѓанинот се задоволува и со тоа да се сослуша, да се разгледа неговиот проблем. На вистина да се сослуша, значи не само технички, туку суштински. Значи да навлезеш во сршта на проблемот и што велиш да се бара решение. Значи тоа му е доволно, што реков и претходно, дека сте почнале нешто, дека сте се нафатиле на некоја работа, а не само некој игнорантски однос или давање лажна надеж, да, ќе го направиме тоа и после, од кога ќе завршим абетот, се заборава на проблемот. Ајде нешто малку да конкретизираме. Ова беше така, да речем, овој дел поопшт на ова твоја нова улога на ангажеманот во општината и ете како изгледен работен ден и сето тоа. Што од почетокот, значи на мандатот на Стојановски и ти како шеф на кабинет е направено како проекти? Или е започнато со нивна реализација, или нешто е можеби завршено што било претходно започнато, и некои новини кои што ги имате внесено. Посебно гледам, сакате во тој културно-забавен живот да се внесат некакви новини, Охрид да добие едно поинакво светло. Во зимскиот период имавме некои настани кои што беа забележани и добро е да станат и традиција. Еве сега во сабота ќе биде Белата ноќ. Значи, тоа е една восстановена манифестација, но не добила досега некоја димензија така на некој забележителен настан. Може би од ова лето ќе се случи и тоа. Значи, еве нешто издвоени накратко во ова време кое што ни останува од овој прв дел на разговорот. Што е она што би го издвоил за овие колку се во прашање? Од октомври. 7-8 месеци, колку да помина? Има многу работи да ви кажам. Ајде, тоа што тебе вака ти е најважно и за граѓаните што мислиш дека е најзначајно. Па, првин се сервисираат долгови од јавниве предпријатија. Не знам, дали да зборувам за нив, дека во проакван, после 6-7 години, веќе има здравствени картончи, претходно немале. Тоа го правевме со градоначалникот. Значи, ајде нешто друго, нешто што било твоја иницијатива, идеја. Моја иницијатива? Да. Па, ајде, ај се, бидејќи тазен, допрво ни престои Белата ноќ. Што ќе видиме на ова Бела ноќ? Ова е само почеток, ова е прва година. Добро. Поамбициозен сум во однос на културно-забавниот и уметничкиот живот, бидејќи пред се доаѓам од таа сфера. Знаете, како и многу охријани и јас, кога се организирали настани, сме оделе Скопје. Зашто да не дојдат сите во Охрид. И таква ни е кампањата. Да, сите во Охрид. Сите во Охрид. И основна идеја на градоначалникот и пред се на ова локална самоуправа е да се продолжи туристичката сезона. Ако го направихме од 20 до 20 сите во Охрид, тоа е од 20 декември до 20 јануари, тоа е месец кампања каде што секој ден имате настани и активности. Наредната нова година уште сега имам почнато да ја спремам, веќе имам букирано со кој ќе работиме, како ќе работиме, кој ќе изведува. За секој ден имаме активности. Знаете, ние сме туристички град и пред се понудата привлекува. Ова сезона летна, утре градоначалникот има пресконференција на која ќе ја најави почетокот на туристичката сезона и секој артисти, изведувачи, уметници ќе настапат во Охрид. Па не можам да кажам дека сум скромен во однос на оваа работа, многу сум радосен и покрај буџетот што го имаме дека дури и Бица нема ваков лајнап како што ќе има Охрид. И што ќе видиме, еве конкретно, ако можеш да ни обелодениш пред пресконференцијата? Па, веќе граѓаните знаат дека во сабота задутре е Бела ноќ, каде што имаме два стејџа. Три, извините. Првиот почнува во 18 часот, каде што заради поканата на НАТО,
правиме прослава во сите градови, 15 градови во Република Македонија, во исто време почнува со прослава. Владко Лозановски и Исмаил Лумановски ќе одржат свои концертни настапи на градскиот кеј. Во 19.30 почнува веќе и настапот на диджеите, пред се локалните диджеи, кои ќе настапат на брод пред самото градско пристаниште. Во 21 часот почнува на концертот на Масимо Савич на Антички театар. И до раните утрински часови ќе трае забавата. Ова е прва бела ноќ. Наредна година имам идеја уште побела да биде. Да почне со многу повреме. Так. Во исто време сакам да им упатам апел на нашите сограѓани, бидејќи се работи за една вечер, да имаат трпение и отвораме туристичката сезона и да имаат разбирање дека ова нешто значи. Значи, да, го имам и фактот дека многу луѓе нема да спијат. Пак се работи... Значи, една поголема бучавост. Една поголема бучавост, но сме туристички град. Треба да се отвориме во однос на овие работи. Треба да поставиме на традиција, една традиција која кога ќе дадете понуда, таа понуда привлекува. И сако дадете добра понуда, сите луѓе што ќе дојдат треба да јадат, да пијат, да спијат негде. Тоа сите бизниси, без разлика дали се ресторански, хотелиерски или сите добавувачи кои ги снабдуваат овие гостителски услуги, правата обрт на пари. И кога имате добра понуда и поголем број на луѓе ќе дојдат. Само да ви илустрирам еден момент, во 2005-та се случи Coca-Cola Soundwave, кој беше во Љубаниште. Околу како бројка беа околу 16.000 луѓе кои беа присутни на Coca-Cola Soundwave. Градот Охрид беше неспремен за да ги прими сите луѓе. Во продавниците останаа само прашоци за перење, препарати за хигиена. Значи, се се крена. Се се однесе во Љубаниште, бидејќи таму беше целиот тој настан. Ние треба да бидеме спремни, не само за ова бела ноќ, туку за цела туристичка сезона, бидејќи сме таков град. И многу се радувам, бидејќи сите актуелни звезди, без разлика дали станува збор за електронската музика или се работи за балканската поп музика, Северина Цеца или Марија Шерифович. Гледаме да ми овозможиме на граѓаните музика за сечи вкус. Гледаме да им овозможиме и концертно доживување за сечи вкус. Има многу имиња. Оставам пред се градоначалникот да си го каже својот збор, бидејќи цел ангажман мој и на кабинетот и на целата општинска администрација е да излеземе во пресред и да ги сервисираме работиве за сико добијат својот терк. Утре градоначалникот ќе објави финалната програма. Има многу имиња, многу изведувачи, се надеваме дека ќе имаме многу успешно лето. Посакуваме и ние исто да имаме успешно лето, а сега како викате ви режисерите, време е за пауза. Викенд акција во Миса Маркети. Цедевита Фреш 345 милилитри 39 денари. Кикирики Нутини 80 грама 15 денари. Паста за заби Colgate Max Fresh 125 милилитри плюс гратис Colgate Gel Fresh 100 милилитри за само 139 денари. Фа Део 150 милилитри 89 денари. Детергент за алишта Рубел 8 килограми за 80 перења 359 денари. Средство за садови Spin Ultra Powerful 920 милилитри плюс гратис Сунгер 65 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети. Најсовремената игротека Вања се наоѓа во склоп на трговскиот центар Кам Вилич. На површина од 600 метри квадратни, со што го заслужува епитетот најзабавно, најкреативно и најсовремено капче во Охрид. Големи и мали, родители и деца, игротеката Вања располага со летна тераса, забавен парк,
катче за друштвени игри, креативни работилници, ланч бар за закуска и пијалок. Во игротеката Вања ги организираме највеселите и незаборавни родендени, целодневен престој за продолжено учење и домашни задачи, друштвени игри, надпревари, настани, супер роденденски прослави, забава, уживање и дружење и многу љубов, топлина и смеја. Игротека Вања. Како да платам паркинг со SMS порака? По паркирањето на вашиот автомобил, побарајте ја најблиската информативна табла. SMS пораката треба да ја испратите на телефонскиот број 144644. Содржината на пораката е следна: бројот на зоната, празно место, бројот на регистрацијата од вашето возило. Почекајте да добиете повратен одговор по SMS дека пораката е успешно пратена. И не заборавајте, кога сакате да го ослободите паркинг местото на телефонскиот број 144644, пратете порака со содржина S за стопирање на паркинг услугата. Доколку имате некои проблеми при плаќањето на паркинг услугата, обратете се до службените лица кои патрулираат на паркингот. Железарија Мајстор че служите еден продажен простор на улица Питугули. Збогатена понуда со најквалитетна санитарија и опрема за бањи. И на новата локација ви нудиме широк асортиман на рачен и електричен алат, бои и лакови, се од електрика, ХТЗ опрема, се за водовод и канализација, гипс табли, сите видови на лепила, глед маси и лајс. Сето ова, дополнето со голем избор на керамички плочки и ламинатни подови, ви го нудиме и во добро познатиот продажен простор на старата локација на улица Битугули, Горна Влашка Мала. Голем сезонски попуст на голем број артикли. Гаранција за квалитет и врвна услуга. Веќе 8 години за вас. Железарија Мајсторче. Нешто не достига. Нов член во познатото семејство на витаминка. Со докажан квалитет. Брилијант. Бичен лаунч бар Джовани, совршено место за организација на свадби, родендени, крштевки и останати семејни свечености. Ресторан со стилски ентериер и тераса на самиот езерски брег, со капацитет до 300 гости. Отвореноста на ресторанот и терасата кон езерото создава совршен амбиент за незаборавна матурска прослава. Интернационална кујна со мени за сечи вкус, секогаш свежо подготвено и совршено сервирано. Атрактивен и уникатен, за семеен или деловен ручек, романтична вечера или пијалок и дружење со пријателите. Дозволете ни да ви импресионираме. Beach and Lounge Bar Giovanni. Погледни го инако. Не сум само празно шише. Утре може да се вратам во нова форма. Амбалажата што има минато, може да има иднина. Ослободете се од пластичната амбалажа од лименките во новите жолти контейнери во вашиот град. Заедно за почиста животна средина. Селектирај иднина. Пакомак. Кам, постојано ниски цени. Маслинка зелена со пиперче Лебон 500 грама 92 денари. Маргарин Дели 500 грама 69 денари. Бомбонјера Тофифи 200 грама 115 денари. Торба за багажник со самолеплива трака 399 денари. Кам, купувај мудро. Не бих ти се свидио. Скопско ви го представува еден од најдобрите актуелни вокали на Балканот. Маестралниот Масимо Савич. 14. јули, Антички театар Охрид. Генерален спонзор Скопско, генерален покровител Алкалоид Скопје. Ексклузивни спонзори Hyundai и Diners. Ексклузивен покровител Тиквеш. Влезниците се во продажба онлайн на avalon.mk, преку продажната мрежа на купи карти за сени с цела Македонија и Југотон. Масимо Савич, за прв пат во фантастичниот Антички театар во Охрид. Powered by VIP. Club Ambrosia. Beach and Lunch Club Ambrosia. Многу повеќе од забава.
Одлична локација на плажа со голема платформа за вашите омилени летни активности. Дневни журки со вкусни коктели и најдобра услуга во градот. И не ја менувајте локацијата. Забавата продолжува и во вечерните часови. Одлична музика со познати диџеи кои ќе ја подигнуваат атмосферата до вриење. Beach and Lunch Club Амброзија. Вистинско место за комплетно уживање. Продолжуваме ние понатаму со нашиот разговор Илија Пиперковски како шеф на кабинет на градоначалникот Јован Стојановски. Предизвици, работа, ангажман, реални проблеми, рековме, живот. И? Живот на Охриѓани. Во буквална смисла на зборот. Точно така. Илија, ете ја споменавме Белата ног како нешто што е сега најактуелно и како најава за летната сезона, официјално отварање на летната сезона, културни настани кои што ќе го обележат ова лето. До сега некако не се чувствува она летна атмосфера во градов, може би поради временските услови, не е така некако времето наклонето, да се надеваме дека ни следуваат поубави месеци, еве уште речиси повеќе од половина од јули па август, знае и септември да биде убав, па ете тоа ќе ни го продолжи и летото. Што после летово? Значи ќе помине тоа сета таа еуфорија, ќе се смири градот, но рековме сакаме да го одржуваме жив. Да не некако да не ни замре, да не ни заспие, знаеме во зимскиот период некоја летаргија да го зафати Охрид. Што ќе правиме понатаму? Културниот живот мора да си функционира, не следи многу работа. Не само во однос на културно-уметничкиот аспект, туку и со реалните проблеми на граѓаните. Се надеваме дека ова туристичка сезона ќе помине во најдобар можен ред и мир, дека нема да не се случи некој скандал. Ова е прва туристичка сезона ваша, значи да. Во овој мандат на градоначалникот. Да, и многу амбициозна во исто време. Еден тест. Еден тест. И се надевам дека на овој тест ќе поминеме без нарушен јавен ред и мир. Дека ќе бидеме добри домакини. Домакини кои ќе направат се за да се вратите пак. Дека ќе направиме достојна понуда. Понуда која ќе направи да се почувствувате дека ова е мондентско место, место во кое стварно човек има што да види. Без разлика дали е културното наследство кое го имаме и го носиме и го представуваме или природното наследство. И се надевам дека тоа доживување секој турист кој ќе дојде во Охрид, ќе го пренесе понатаму, ќе го каже на други, бидејќи тоа е најдобриот маркетинг from out to mouth, и дека наредната сезона ќе ни биде уште поуспешна. Културата и културните збиднувања се, како велат, на шлагот на тортата или може би пак јаготката на шлагот, значи нешто врв. За сето тоа да се случи, да биде успешно, да биде привлечно за една дестинација, да ја посетите или едно место, еве, еден град, како што е Охрид, треба многу други работи да функционираат. Почнувајќи од инфраструктура, добра хигиена, добра организираност, сместување и се она што
го карактеризира еден добро развиен град. Што ќе се прави на овој план? Значи, во догледно време веќе помине летото, таа гужва, таа еуфорија. Сите сме сега насочени да имаме една добра, успешна летна сезона, но од наесен, што ќе биде приоритет? На што ќе се посветите како локална самоуправа? Кои се плановите и проектите на градоначалникот? Ви напоменав, многу работа не чека. Не знам дали ова лето е поголем обемот на работа или од септември ќе биде поголем обемот на работа, бидејќи имаме зацртано преце амбициозна програма во однос на самата инфраструктура. Ево, ќе ви напоменам еден проектите кои најмногу му се радуваме е целосна реконструкција на Апаса и Минулицата и на 7 ноември. И не само на овие работи, решавање на колекторскиот систем, решавање на проблемот со Сатеска во исто време. Во моментов сме во преговори со сите надлежни институции кои ги дават одобренијата и дозволите и пред се финансиите за нивавие еколошки проблеми да си ги решиме. Едно за секогаш. Да бидат одржливи, да го немаме истите проблеми кои сме ги имале досега и да се стави крај на таа голгота со колекторскиот систем. И мислам дека на тоа работиме. Дали трудиме... имаш некаква информација последно кога разговаравме со градоначалникот на ова тема? Значи, во преговори и прочем и премиерот Заев јавно изјави дека владата ќе го преземе под свои ингеренции колекторскиот систем, што многу ќе ни олесни нам како град, а и на јавното предпријатие Проаква, бидејќи се мака мачина, вистина, големи трошоци, големи средства да таму, но не може да се одржува еден таков систем комплексен како што е колекторот. Дали имаш некакво сознание во меѓувреме, дали нешто ново се случи, дали да. Имате потврда дека тоа ќе биде или уште да. Е само на една идеја? Не, не. Многу сме далеко заминати во однос на таа проблематика. Веќе од наша страна се до најситен детал средени сите работи, само чекаме и централната власт, владата на Република Македонија си го направи своето во однос на самото финансирање, изведување на самиот проект. Ние во нашава програма си имаме направено и нацрти кај ќе минуваме пумпи, што ќе се случува во однос на тоа прашање. И сме далеко заминати со многу други проекти кои на еден начин треба балансирање и посредување и договарање и барање на дозволи од ресорните министра, дали е водостопанска дозвола, дали е од Министерство за транспорт и врски, дали е од животна средина. Знаете, многу институции... Да, се... и многу процедури. Многу процедури. Административни работи. А на големо задоволство можам да кажам дека имаме безрезервна поддршка од страна на владата и на премиерот. И наше е само да си го одработиме до најситен детал, да кажеме ова се постапките, на ваков начин ќе го изведеме, ова ни се роковите и верувајте ми, се надевам дека за брзо ќе ги завршиме сите работи. Го спомена Кејот, охригани живо се заинтересирани за овој дел од крајбрежјето на езерото, најрепрезентативен, најпосетуван, најфотографиран, нај. Кога ќе имаме нов Кеј? Па се надевам дека... Бидејќи рече дека од времето на Тито, Тито многу генерации не го ни паметат, го слушнале само како личност од историјата. Значи, тоа е навистина одамна. Па, дали може би до наредното лето може нешто конкретно да се очекува нови план? Оптимистот во мене вели да. Но работата на терен, дозволите, студијата која во моментов се прави, и пред се, тоа сакам да ви напоменам дека пред да донесеме било каква одлука, се разбирате како имаме јавна дебата на која ќе бидат повикани сите еколошки здружства, сите засегнати во однос на оваа проблематика. На кој начин сакаме да го изведеме, ние ќе дадеме предлог и нормално ќе го слушнеме мислењето на граѓаните. Ама треба да имаме на основа на кој начин сето тоа ќе го изведеме. Знаеме што поминавме кога фати бранот, на кој начин се направија и штетите. Па природата ни ги открива сите тие грди лица на она што го прави човекот или што не го направил како што треба. Тоа е и моментот кој сакаме дека ќе се бориме со природата и дека ќе бидеме помокни
Тоа е 50-50. Но доколку добро се спремиме и доколку добро ги предвидиме сите работи, можеме да ми речеме дека да, превентивно сме мислеле на сите тие работи како да ги изведиме и на кој начин да ги изведиме. И мислам дека сме на добар пат и да направиме многу добри работи. Занимавајќи се со работен ангажман, каде што треба да помогнеш во решавањето на реални проблеми на граѓаните, дали го заборави филмот или го запостави? Дали имаш време за филмот? Последно кога правевме муабет, тоа беше за филмот Тедо и внук. Значи, со работниот наслов, не знам, може би ке се мени овај наслов, но некако, ете, одомакинете меѓу нас, охриѓани, требаше да се промовира. Докаде е таа работа? Имаш ли време за твојата примарна професија или стагнира во овој период? Работам паралелно, ама не со тој интензитет како што сум работел предходно, бидејќи пред се ова нова работа бара поголем ангажман, повеќе време, посветеност. Знаете, секој ден сум во кампањи и се трудам колку што можам да дојдам до самиот крај на филмот. Филмот ми е готов, а ми остана уште многу мал дел. Ми остана уште една недела работа која, за жал, во летното не можеш да најдеш. Не можам да ја најдам. Но се надевам дека со екипата која работам на постпродукцијата, посебно на финалниот микс на звук и колор корекции на самата слика, не секоја сцена е исто звучи, мора да се избалансира, бидејќи имам многу планови во самиот кадар, многу секвенци. Знаете, снимав покрај езеро. Покрај езеро имаат кајчина, катамарани, гужва, викање, тој звук треба да се исчисти. Тоа е финалниот микс. Музиката исто така. Треба да дојде со самиот амбиент. Сликата. Не секој кадар и секоја секвенца е исто светлото. Имам многу интересен концепт. Во смисол, дедото работи како клисар во Канео. Неговиот свет таму е многу светол. Многу живописен, колоритен, полн со бои, полн со живот. Но кога доаѓа дома, таму имаш сосема поинаква контраст. Тука е мрачно, тука е несредено, тука е темно, бидејќи неговиот фамилијарен живот е несреден. И сега треба да дојдеме до еден исти лук, овие две контрастни работи да се спојат, а на гледачот да не му спета. Исто и со звукот. Мора таа е таа недела која сакам да ја најдам, за да одам во Романија, бидејќи таму имам копродуценти кои ја работат постпродукцијата и се надевам дека дали ова година, се надевам дека септември, октомври или ноември ќе доживе филмов премиера пред се на големите филмски фестивали кои се од категорија, не знам, Венеција, Осеја, Локарно, не знам, Сан Себастијан, Трибека во Америка или Москва. Не знам, тоа оставам на продуцентот. Тоа е и негова работа, моето е да го завршам филмот. И се надевам дека ќе најдам сили... И една недела. И една недела за да го завршам. Знаете, Охрид е... Осекам вистинско задоволство и чест ова сега што го работам. Бидејќи толку работи има да се среда, толку работи за кои имаме визија, имаме... Точно знаеме што сакаме и на кој начин да го изведиме, само... времето, финансиите и трпението да ги донесеме на едно исто ниво за да ги средиме сите работи. Го гледам ентузијазмот во тебе, што си дел од тимот на градоначалникот Стојановски. Добро е тоа, значи, кога е човек со таков еден набој, на вистина и резултатите се поголеми и, значи, така, по-квалитетни, можам да кажам, затоа што ќе се внесиш целосно со... Ама со љубов. Со се што е она, и тело и душа што се вели. Во буквална смисла на зборот. Знаете, да, бидејќи немам работно време, сум unlimited. Она, може човек да ме добие во било кое време, за било која работа. Тука сум во било кое време. Вистинско задоволство да работиш покрај човек како градоначалникот Јован Стојановски. Со неговата визија, со неговиот начин на менеджирање на работиве, со... на доблеста која ги прави работиви, на начинот на кој ги гледа решенијата на проблемите, ти дава мотив. Сите сме мотивирани.
Да, сме нова локална самоуправа, секој од различна професија, секој си се надополнува еден со друг, функционираме како тим. И општинската администрација ни излегува во пресред, бидејќи нашиот однос, не знам како бил претходно односот, не можам да зборувам, не сум бил таму, ама даваме душа и срце. Немаш приватен живот во историја. Филмов не можам да го завршам, толку што сум посветен на цела работа. Се надевам дека Господ ќе ми даде цили, ќе ми даде разум, трпение и ќе бидам исто скромен. Се надевам дека исто како што сум кажувал добар ден претходно, ќе кажувам и кога ќе заврши ова работа, бидејќи сите сме минливи. Ова не е вечна работа. Не можам да речам дека да, ево сега јас нешто власт ова она, па не средам од комплекс. Исполнет сум во таа сета работа. Е сакам на Хригани колку што можам повеќе работи да им давам. Тоа ми е основен мотив. Се надевам дека имам разум, трпение, сила, имам енергија и ќе бидам исполнителен во сите работи, без разлика градоначалникот кој ги побара од мене или граѓаните кои ги бараат од мене или од екипата со која заедно работиме. Ако не е така, ќе те подсетиме. Ве молам, видите како што сте биле и како што работиме заедно, цело време трубите нагла, ако нешто поинако работиме. Така. Само веќе сме на самиот крај, веќе времето малку и го преминав дозволено за овој термин на емисијата. Само кратко, дали од овие 8 месеци кога си на ова работно место доби некоја идеја од таму за снимање на некој нов филм? Но. Да, моите филмови секој пат се различни, без разлика да зборуваме за кратките и за играниот филм, секој пат сум имал различна тема, ама во главно социјалата ми била како доминантен момент. Но ми се случија многу бави работи. Ми се случија работи кои ме направија да бидам многу и поразбран човек, не дека не претходно не се доживував како разбран и отворен, но сега е многу поинако. Од друга перспектива ги гледаш нештава. Сега пак и би помислил кога ќе давам одговор, бидејќи секој тргнува во личниот аспект и мисли, ај зашто не го средив тоа? Заради тоа, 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 тоа и тоа. И самиот ден на изборите беше ден за филм. Многу активности, многу случувања, многу муабети. И да не ви зборувам за секој ден. Затоа ви го спомнав моментов дека секој ден сликам. Не дека јас ги заборавам работиве, туку ќе се подсетиш наставно, ќе знаеш со кои луѓе си направил што. Дека со овие луѓе градиш еден континуитет. Дека со овие луѓе даваш се од себе, без разлика што, не знам, сме задолжена општина, не сме мотивирани многу финансиски, таа е таа платата. Сите работиме за добро на градов. Сите живееме ова, сите пиеме од иста вода, сите, не знам, живееме под ова небо. Па мораш да имаш некој мотив во животот. Ако не се тоа финансиските средства, за жал во ова држава ретко на кого финансиските средства му се мотив за работа. Тогаш мора да е она што си ја сакаш работата или она што си го сакаш градот или она што сакаш да направиш нешто добро за поколенијата после тебе или воопшто она што е добро. Илија, ти благодарам за учеството во Лупа. Ние можеме вака да стои назад да разговараме многу теми за разговор, секогаш интересен соговорник. Еве, оставаме можно за некое наредно гостување. Благодарам уште еднаш. Ви благодарам и вас на поканата. Се надевам дека нареден пат кога ќе дојдам тука, ќе ви кажам и плюс некои поинтересни информации. Сега зборувавме горе-долу општо. Се надевам дека... Ова не е прв разговор од кога си на ова работно место, така да малку сега го доближивме кон граѓаните, што тоа значи и како изгледа твоите работни обврски. Ќе конкретизираме, не мора со тебе, некој гостување со градоначалникот ќе имаме сигурно во некој догледно време, може би при крајот на туристичката сезона, со некои други луѓе кои што се од општината, од секторите, со работката продолжува во секое... Сакам да ви кажам, како крај, дека ни престои едно многу возбудливо време. Да, никој не може да рече дека не е тешко, е тешко. А шо е лесно? Мъката си го прави своето, ама мъката е во исто време и најдоброто школа.
и ни предстои на многу добро време во кој ќе направиме многу добри работи за град. И стојам на тоа, затоа ви кажав и на почеток дека денес во дигитално време тоа што се кажа во станува, ви се надевам дека ќе си бидам доследен на својот збор и дека зборот значи збор. Знаеш што, ќе речам само дај Боже за доброто на сите нас и на нашите генерации, но пред се на овие млади кои што доаѓаат после нас, сакам мојот син овде да остане да ја гради и мојата ќерка секако, ама пошто тоа е малку поголем, значи тука да остане да ја гради својата иднина, не да ни одат надвор. Извинете, само уште една секунда. Не можеме да се доизнакажиме. Знам. Многу често ме прашуваат зошто се ова за крај да завршиме. Многу често ме прашуваат зошто се вратив. Во Романија го доживеав, што знам, најубавиот момент, во смисол хајде тропнев, знае ако Илија. Кој проект да го понудев, знаев дека и ќе биде реализиран, бидејќи пак помина 12 години таму. Но уште од првден кога заминав таму, се прашував што ќе правам кога се вратам назад. Едни ми вика, кога ќе се вратиш назад, градов ќе биде среден, градов ќе биде она како што треба да го личи. И тоа е тој предизвик. Колку и да сум локал патриот, колку и да го сакам градов, има потенцијал, знаеме, и Свети Климент живеел овде, кај тој ни е патрон на градов. Во многу тешко време се створиле многу значајни работи. Сега кога е многу полесно, кога имаме и механизации, кога имаме се на дофат, зашто да не направиме многу повеќе? Ќе направиме. Благодарам уште еднаш. И благодарам јас.